Ми треба едно дете, имаше загина, што да правам? И нините да ги нема, и они да страдат која што страдам. 150 души у едно диско. 500 души, диско. Колку години имаше вашето дете, сочувство нај? 21 годинка, само што требаше да живее. Од Подок, од Кочани. Да се јаве началници на полиција, корумпирани, дроги, другират ги. А, шо да, нема шо да, и они да кукат за нините. Само комите да пречи главата и тука пред сите. Само тоа. И на сите и на владани тие само комитите пречи главата и доле. 150 души, 150 фамилии ќе страдат. За шо ќе ми е живот на мене? Не ми треба на мене живот. Едно детенце имаше, шо ќе ми е? Не ми треба живот, луѓе. Кога разбравте за целиот? 2:30, 3. Ми се јави од болница дека е починато. Како болница, јави се дека горе диското? Сега дознавте во овој момент? Како до цела ноќ сум таму? Не може да изведат трупове, не може да изнесат, сигурно 200 души ќе има, деца, млади, сите изгорени. Не може да ги препознаат, таму се лешове, лешове. Не може да ги изнесат и со хеликоптери, специјалци, не може да ги изнесат. Газдите, само пари у џепо, пусти пари проклети. Вашето синче како се викаше? Томче. А вие? Драги сум јас. Драги, презиме? Стојанов. Кочани. Да. Абе, само ножот пречи му шијата, таму како на Матија Губец на кол му го стави на сите да знаат. Само пусти пари проклети и дроги, само со тоа. Знаевте ли за настанот што се случуваше? Таа дискотека функционираше? Ја вие мислиш? Што дискотеката, дискотеката на кој е? На големците. Шо искаш тебе, нека се јават, бе. Не ми треба живот, бе. Чија е дискотеката? Не знаат они на кој е, на големци, на кој е. Не е на мене. На големци.